Извештајот од Европската комисија за 2018 година го потврди напредокот постигнат во имплементацијата на договорот од Пржино и итните реформски приоритети по раните парламентарни избори во декември 2016 година. Овие беа условите кои овозможија на Европската комисија да издаде неусловена или, како што вашата јавност претпочита да ја нарекува, чиста препорака за започнување на преговори за пристап. Работата која што беше завршена за да се постигне ова не треба да се потцени, особено ако ја споредиме со ситуацијата пред една година. Ова достигнување бараше политичка волја, одлучност и тешки компромиси. Потребно е да се пофали владината коалиција, затоа што го поплочи патот за да се врати назад уназадувањето на реформите и што го инјектираше така нареченото чувство на да, ние можеме меѓу населението. Исто така треба да се пофали опозицијата за тоа што покажа посветеност кон европскиот реформски процес. Осврнувајќи се на задачите кои што не чекаат во иднина, не треба да седиме на место и покрај значајниот напредок останува многу да се заврши и да се комплетира. Извештајот од 2018 година за државата ги нагласува овие области многу јасно и многу експлицитно. Препораката исто така е многу јасна за потребата да се одржат и да се продлабочат реформите. Она што Европската комисија и земјите членки ќе го прават во следните месеци е практично применување на спроведувањето на европските закони за реформирање. Процесот треба да има континуираната поддршка на вашите граѓани. Навистина сум задоволена од тоа што сите јавни анкети потврдуваат дека и понатаму граѓаните стојат цврсто зад ЕУ агендата и реформите. Но ова не треба да се земе здраво за готово, ни од вас, ни од нас. Вашите институции треба да продолжат да покажуваат како реформите ги изменуваат животите на граѓаните. Ние како Европската Унија ќе продолжиме да го одржуваме нашиот слоган ЕУ за вас, да покажеме дека сме тука за вас и дека до сега сме најголемиот донор и ќе продолжиме да инвестираме ЕУ фондови за подобрување на животите на граѓаните. А двете страни треба да не забораваме дека сме тука да ве служиме вас, да ги служиме граѓаните и да обезбедиме една подобра иднина. Како што беше потврдено во изминатите месеци, процесот на интеграција има придобивки од национално единство на стратешките цели на сите засегнати страни. Обединети ќе бидете посилни во справување со предизвиците кои ве чекаат, а ќе има многу предизвици во патот со интеграција. Обединети ќе имате поголема шанса за успех. Пораката која што потекнува од стратегијата како и извештајот за државата е дека процесот за европска интеграција не е техничка вежба на штиклирање на празни места. Не се работи за планови и за исцртани мапи, се работи за прифаќање, споделување и промовирање на европските вредности. Основните вредности на почитување на владењето на правото, основните права и доброто владење треба да се прифатат на еден одржлив и систематски начин од целото општество. Независните институции и регулаторни тела се од суштинско значење за секоја консолидирана демократија. Треба да им се даде простор и независност кои што им се потребни за да ги извршуваат своите задачи. Собранието има важна улога за надзор и контрола, дека принципите или начелата на професионализам, заслуги, деполитизација и транспарентност се практикуваат во најмувањето и отпуштањето покрај надзорот на управувањето со јавните финансии. Да заклучиме. Стратегијата јасно наведе дека Европската Унија ќе стане посилна пред да стане поголема. Мораме да веруваме во довербата и во посветеноста на граѓаните кон една повеќе Европа што нуди повеќе, кон демократска Европа, кон Европа на споделени вредност и солидарност, кои ќе ни помогнат да ја одржиме Европа силна.